Замислете ситуација. Добивате неограничена власт од 3 месеци. Како би ја оправиле Македонија? 3 месеца. Не. Не прифаќат? Не прифаќат. Не бива ништо. Кој ќе дојде на власт, све полоше. Никако. Не може. Не може. Не може бе? Све од корен. Све од корен би ги расчистил. Кој корен би ги расчистил? Власта, опозиција. И вие да си станете цар? Царот Неготински. Прво сите политичари аут надвор од Македонија и после полека-полека ќе ги средувам работите. Све ќе смениме. И Скопје ќе го менјаме, све. Ќе ги спотепам прво сите овие што се на власт. Ќе ги спотепам озбилно. Нема да зборам, него ќе ги спотепам и не сакам да бидам на власт. А и помаровците би ги спотепат? Исто, па сите лажат. Чекајте, ама зошто да ги спотепате, а ништо да не смените? Па не сакам да сменам, не може да се смени, затоа што и не може да се смени, затоа што сите лажат. На луѓето дефинитивно им е дојдено преку глава. Сепак, има и креативни фаци. Прв закон, веднаш минималната плата од сегашни 12-13 да биде најмалку 18-19.000. Прво ќе си укинам сите ови приватни здравствени установи, тоа е прво. Значи, убиство на собствен народ. Не може една операција да кошта 30, 40, 50.000 евра. Ја не знам зошто толку службени возил. Хајде, може ми да разберем за некои службени патувања, за дел од министри, што ете, са на поризични, да каже, министерство. Меѓутоа, да користи заменик, државен секретар, што ја знам, оној, втор, трет, пет... Сте ми укинале ви? Апсолутно. Второто, ќе си покренем социјална програма. Значи, сите бездомници, сите подпримања би ги вдомил. Мора све да се промени, да има малку култура. Трета мерка, до 18 години, деца и трудници, комплетно, бесплатно здравствено осигурување. Сега одиме со малку зезање. Ке направите, значи, ваша влада, така? Може. Да. Некои од вашите роднини ќе ги ставите на некои ако места? Ако вреди. Ако го бива, да. А ако не го бива, па и син да ми е, нема да го става. Ќе вработите ли некој од вашите роднини? Сите. Дали ќе го користите Мерцедесот што го купи Груевски? Не. Зошто? Бишел со тошек на работа. Па ќе ве утепа некој, господине. Па и да ме утепа, ако ми било така пишано во ред. Па со авионче се качите, па летате вамо, па онамо. Не е сигурно и тоа, гледаш, овој милиардерот. Тука завршуваме со нашата фантазија. Ние ќе си останеме обични, а тие ќе си останат политичари. Ние ќе си се нервираме, тие ќе си тераат како што си ја зацртале. Ние и тие, во магичен тунел, ја чекаме светлината да дојде и во тоа чекање животот ни пройде.